При претрес во куќа на 42-годишен гостиварец, полицијата пронашла и одзела за вештачење 21 пакување со непозната кафеава прашкаста материја, две алуминиумски фолии со остатоци од непозната материја, пари и мобилен телефон. Во текот на претресот во објектот биле затекнати уште 4 лица од 20, 28 и 32 години. Сите се приведени и задржани во полициската станица Гостивар. Полицијата вчера регистрирала и неколку сообраќајни незгоди. На крстосницата на улиците Штипска и 116 во Тетово, околу 18 часот и 30 минути се случила сообраќајна несреќа во која учествувале патничко возило Ford Mondeo со странски регистарски таблици, што го управувал 24-годишник, и Југо со тетовски таблици, управувано од 26-годишно лице, и двајцата од Тетово. Во несреќата телесни повреди задобиле двајцата возачи, двајца со патници од Фордот и четворица од Југото. Сите повредени пренесени се во Титовската клиничка болница, укажана им е помош. Тројца се задржани за натамошно лекување, а останатите пуштени се дома. Извршени увиди се утврдуваат причините за незгодата, во која вкупната материјална штета се проценува на 40.000 денари. Синоќи околу 23 часот на крстосницата на улиците и во Лола Рибар и Благоја Тоска во Тетово се судриле патничко возило Шевролет Каптива со тетовски таблици, што го управувал 42-годишник, и мотоцикл Томос без таблици, управуван од 64-годишен тетовец. Мотоциклистот задобил повреди, укажана му е помош во тетовската болница и пуштене дома. Вчера во 10 часот и 30 минути на магистралниот пат Гостивар Кичево во близина на Средков мост, патничко возило Протон со битолски таблици, што го управувал 45-годишен битолчанец, загубило контрола, удрило во блиските карпи и се превртило на покрив. Возачот и 78-годишната со патничка од Ирска задобиле телесни повреди, пренесени се во Гостиварската болница и по укажаната помош пуштени се на домашно лекување. Причината за несреќата е неприлагодена брзина, а материјалната штета се проценува на 80.000 денари.